За една година Штипскиот градоначалник Илчо Захариев решил 150 клучни проблеми на Штип, односно по еден на секој 2 дена. Ова го покажува отчетот на Захариев, кој на 130 страници детално презентира што градоначалникот направил откако влезе во кабинетот. Најголеми инвестиции се во областа на инфраструктурата, пред се во патната инфраструктура. Впрочем, и градоначалникот тоа го кажа, дека во рок од 9 месеци инвестирани се околу 1,5 милион евра само за патишта, обновени се неколку патни правци, вклучително и оние поголемите како што е обиколницата околу Ново село, потоа обиколницата Суитлак, патиштата до селата Сарчево и до Горачино. Во моментов се работи на техничка доработка на отчетот, а неговата верзија не е конечна. Се разбира, очекуваме и официјално да се заокружи мандатот, меѓутоа ние сме подготвени. Можно е само во меѓу периодот, додека да се навршат тие 365 дена некаде во април, истиот да се надополни со проектите кои што ќе произлезат во меѓувреме. Според информации на телевизија Стар, отчетот на Штипскиот градоначалник е меѓу трите најдобри во државата и по содржина и по изглед. Веројатно е дека во иднина сите отчети на градоначалниците од ВМРО ќе се прават по урнек на Штипскиот. Ова секако е партиски и општински став, но што за досегашната работа на Захариев мислат граѓаните? Може да ви кажам, во однос на досегашните градоначалници, дека сам предозадоволна за овие неколку месеци, мислам дека доста напред се оде. Па сите видите, сега реката што ја прави, патиште што прави, што направија таму за децата игралиште што прават и тие работи се убаво. А лал да му е. Таков градоначалник не сме имале. Делата негови изборот, а делата го красат и героја. Он е герој на делата. Многу дела стори у градот. Инаку, официјално отчетот на Захариев ќе излезе на почетокот на април, кога тој ја презеде функцијата градоначалник.